Да, денес се собравме пред споменикот на НОБ Јаснум тука да оддадеме почит на денот на победата, да оддадеме почит токму на оние кои што преку Народноослободителната војна, како дел од антифашистичката коалиција, во аманет ни ја оставија слободата и независноста. Морам да кажам дека жално е што владата на Република Македонија, предводена од СДСМ и ДУИ, сиве овие години со цинично однесувајќи се и покажувајќи голема непочит према жртвите на антифашистичката борба, систематски преку политики и практики се обидува едноставно да ги искорени од колективната меморија идеалите и принципите на АСНОМ и антифашистичката борба. Во оваа прилика би сакал да напоменам дека ние како левица денеска, веројатно можеби и сега е процесот во тек, нашите пратеници ќе поднесат резолуција против глорификација на фашизмот, нацизмот и нивните современи форми. Во резолуцијата ги констатираме и ги опишуваме состојбите како современите форми на фашизам и нацизам се појавуваат во Македонија и на глобално ниво, и во истата резолуција предвидуваме активности кои што треба да ги преземат владата и нејзините министерства за сето ова да го спречат и повторно да се вратиме на темелите на АСНОМ и антифашизмот.